Ке се гради водоводна мрежа во 6 села во Македонски Брод. Министерството за транспорт и врски изработува проект за водовод од село Сушица до село Зркле, а поминува низ селата Могилец, Горни и Долни Манастирец. Ке се изработи проект, пошто ке се распише тендер. Овој проект е дел од барањата на граѓаните од посетите на Груевски со ресорните министри и градоначалници. Тоа председателе Министерството за транспорт и врски изработува проект кој ќе поврзува 6 села, од село Сушица до село Зркле, поминува покрај селото Могилец, Инче, Горни, Долни Манастирец, Манастирот Света Богородица. Средства имаме од Европска банка обезбедено преку Министерството за транспорт. Се очекува Министерството да го изработи проектот и да распише тендер. Освен во Валандово, и во Долнени и во Јосифово наредната година ќе почне градба на училишна спортска сала. Не сакав да дискутирам, се севам за збори за Валандово, има за Јосифово барање за сала и за во Долнени, ми се во планот за 17-та да ги ставиме за градба, пошто за 16-та е реализирано. Селото, населеното место и во Јосифово. И во Јосифово, да ги планираме 17-та година ќе се се градат сали. Договорена е и конзервација и реставрирање на мостот во Бучин, кој представува остаток од римскиот период. Министерката за култура Елизабета Канчевска-Милеска најави целосна реставрација на мостот и со тоа ќе се оствари долгогодишното барање за негова заштита. Реставрација на мостот на влезот на село Бучин. Значи тоа е повеќе годишно барање. Еве министерката тука е запознаена. Веднаш пристапивме, значи стручна екипа изврши увид и бидејќи конкурсот во јунија оваа година беше за националните институции за следната година, они аплицира, надлежната институција аплицираче и веднаш пристапивме со проект за ревалоризација. Мора прво да се направи ревалоризација на мостот за да можеме следната година веднаш да пристапиме до крајот на следната година да го реставрираме мостот целосно. Добро, значи до крај на следна година ќе заврши. До крај на следна година. Значи ќе ни влезе во годишната програма за до година. За чистење на каналите во Крушевското село Бучин ќе се додели нафта, а чистењето ќе се одвива во наредниот период, со што ќе се отстрани заканата за преплавување на постоечката каналска мрежа. Говорите 10 тони, сега на следна влада ќе поминат и ќе ги добијат. Не Добро. само за вас, уште за неколку. Значи 10 тони ќе добијат дополнителна нафта, они све патиле. ќе се добијат со цел да се исчистат речите корита во село Бучин. Овие и многу други проекти беа разгледувани на вчерашниот тематски состанок на Груевски со ресорните министри и градоначалници, а на кој се разгледуваа барањата на граѓаните од посетите на терен и нивна реализација.